Една година COVID-19 инфодемија. Дезинформациите може да убијат. Од Кина преку Италија, коронавирусот на крајот на февруари 2020 година пристигна и во Македонија. Прв потврден случај на коронавирус во земјава. Анализите на инфективната клиника се покажале позитивни кај жена која престојувала во Италија. Оттогаш наваму, во земјата се регистрирани речиси 100.000 заразени, а починаа околу 3000 наши сограѓани. Во текот на оваа ковид година, за прв пат во историјата на земјата беше прогласена вонредна состојба и полициски час на државно ниво. Но тоа, иако го забави ширењето на болеста, не го сопре вирусот. Уште побрзо од коронавирусот, во земјата се шират илјадници дезинформации поврзани со оваа светска пандемија. Од квази докторски совети до теории на заговор дека вирусот не постои и дека е створен за контрола на населението. Нема сомнеж дека ваквите дезинформации придонесоа во драматичното ширење на вирусот. Едноставно речено, дезинформациите за COVID-19 буквално може да убијат. Иако во последниот период пандемијата во земјава е во стагнација, инфодемијата и натаму продолжува да се шири. Сега, главниот фокус на оние кои ги шират манипулациите се вакцините против COVID-19.